потпишан договорот за изградба на дом за стари лица во Кочани. Според обврските преземени од страна на фирмите изведувачи на градежниот зафат, објектот треба да биде завршен за 2,5 години. Ќе се гради во кругот на поранешната касарна, ќе биде со површина од 4000 квадратни метри и капацитет за 150 корисници. Домот ќе има три ката со содржини за медицинска грижа, рекреација и социјален живот, а во здравствените третмани ќе се користат и геотермалните води. Се надеваме со карабина да завршиме до крајот на годината. До година се надевам да го комплетираме и во предвидениот рок од 2, 2,5 години да го пуштиме старечкиот дом веќе во функција. Вкупната вредност на инвестицијата изнесува нешто повеќе од 4 милиони евра, а средствата се обезбедени преку унгарскиот кредит. Потребата од ваков објект е особено изразена во источниот регион поради интензивниот иселенички бран на младата популација во западноевропските земји. Од исклучителна важност е за Кочани. Точно дека се многу лица иселени, но тие лица што се иселени се млади. И сега младите кои се во странство, за своите родители немат каде да ги згрижат. Листите на чекање се долги, а новиот дом во Кочани треба да ја подобри состојбата. Како државна установа, се очекува да понуди пониски и подостапни цени во споредба со приватните домови. За Сител, Трајан Ристовски.